Добро дојдовте во моето ново видео. Денес снимаме со Дакса, кој се занимава со музика. Малце ќе поразговараме за неговата кариера и почетоци, така да останете до крај на видеото. Мислам дека ќе ви се допадне. Здраво, Дакса. Здраво, дечки, јас сум Дарис Мекич, попознат као Дакса. Денеска сме тука со Стефан Стеф. Се надевам дека убаво ќе си поминете. Дали си спремен? Спремен. Ајде, опиши се во три збора. Лут, дружелюбив и интересен. Супер. Наредно прашање е, од каде ти желба за да се занимаваш со музика? Па, брат, од мали нозе јас тоа го сакам и гледам и пратам и све. И не знам, одеднаш искочи, се случи случајно да снимам песна, све, мислам, ја тоа го сакав, ама не верував дека ќе снимам и дека денес ќе бидам тука кај што сум. Сега не сум негде претерано, ама Ама добро, пак си да, на почеток сум, ама би требало да биде. Супер. Наредно прашање е, која песна ти беше прва и како ти беше чувството? Па првата песна ми е Балкан дете, на Дакса каналот, таму ја има. Чувството, брат, не знам, кој снимал прва песна знае. Трема, несигурност, разбираш, додека почнеш, додека се уходаш, додека све. Така. Ете, која песна, на пример, ти е најзначајна, онака, најповеќе ти има остана во срцето? Брат, имам две најзначајни, ама позначајна ми е првата Балкан дете, бидејќи прва песна и Да. Да. Друго ми е, колку песни имаш извадено? Извадено имам четири песни. Четири песни имам, три ми се соло, еден ми е фит со 24 Андреј. И сега имам во план уште нешто да вадам, спремно имам. Супер. Која песна е според тебе, ако можеш да направиш на ранг листата, кој ти е најдобро, а кој е, пример, не знам, ајде, најслабо некој, според така, ајде. Па, брат, со највеќе гледаност ми е Балкан дете, а по квалитетно спот и све ми е Арсенал. Таа снимавме со Стефан Стеди. Таа ми е по спот на прво место. Сите се добри сега. По прво место ми е Арсенал, второ место, ајде нека биде Шема со Андреј, трето место Балкан дете и четврто место Уџувени. Ајде, дали според тебе, твое мислење, твоја гледна точка, дали може со музика да се, ете, да има нормален живот во Македонија? Па, брат, во Македонија не е ни толку како што е, на пример, во Србија и во другите држави. На пример, сега за сега добро иде. Нормално е, мислам, а како ќе го прифатиш ти, разбираш? Да. Како ќе се прифати? Друго прашање, како Како ќе те прифати публиката и све, извини што те прекинав. Не, магаре, како се справа со хејт коментарите? Па, брат, право ти кажам, ги читам све, ама не ме додирнуваат, не ми влијаат ништо хејт коментарите. Нормално е сега, се ќе се случи додека почнеш, додека се развиеш, има и хејтери што те пратат и све, што те сакаат и што не те сакаат. Реално физички, психички. Да, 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 да. Од кој имаш најповеќе поддршка? Најпрво имам највеќе поддршка од родителите, од татко ми, од мајка ми, и ради татко ми почнав да се бавам со песни, јас сакав, ми беше срам и све, ама ради него почнав, бидејќи он најголема поддршка ми беше и да не ми беше он, ја мислам дека не би почнал сам. Ајде да не те должам многу, што планови имаш во иднина, ако можеш нешто да не откриеш? Па сега ќе вадам следна песна, уште едно соло ќе биде, би требало да биде за брзо. Има многу планови, тоа е. Значи во Македонија се ќе снимаш песна, Да. Па оваа ќе биде во Македонија, ама оваа следната што ќе искочи ќе биде во Македонија, ама некоја следна би требало да биде во друга држава. Супер, мило ми е што прифати понудата за да снимаме заедно. Толку да видео, ако ви се допадна видео, ако сакате уште вакви нови видеа, да не заборавите да ставите лајк и сабскрајб, обавезно да го запратите Дакси, да ги слушнете неговите песни, секако и наредната песна што ќе ја вади, да му дадеме поддршка и секако на нашите артисти да му дадеме што поголема поддршка, за да успееме и да одиме се по чекор, чекор нагоре. Фала ти многу и тебе, брат, што ме викна. Мило ми беше. И мене исто.